Општина Зрновци од денеска започна со реновирање и санација на некогашната сала за венчавки на приземјето во општинската зграда. По целосно завршување и уредување, просторот ќе биде ставен во функција за негово користење. Се работи за просторија од 50 квадрати која своевремено беше користена како сала за венчавки. Истата неколку години не е во функција, а неминовно беше потребна нејзина реконструкција и реновирање, како би можел овој простор во иднина да се користи од страна на локалната самоуправа или можност за нејзино изнајмување, согласно донесената одлука од страна на Советот на општина Зрновци. Целта е рационално искористување на недвижностите кои што ги поседува општината со можност за економска исплатливост. За реновирање на салата ќе се потрошат 200.000 денари, средства обезбедени од буџетот на општина Зрновци кои се предвидени за набавки на градежни материјали, а поради економичност во изведување на градежните активности ќе бидат ангажирани работници кои се вработени во комуналното јавно претпријатие Водна кула од Зрновци. Информираше градоначалникот Борчо Коцев.